Да се биде мајка значи да дознаваш за сила која не си ја знаела и да доживееш стравови за кои не си знаела дека постојат, вели Линда Вуден. Во денешната емисија имаме мајка од Филипините која поради љубовта се сели во Македонија. Мајка на Кристофер и на Бјанка. Хероината Кристи Рејчел Трајковски е овде да ни раскаже како изгледа животот на една мајка странец во Македонија. Дали беше тешко да го научи македонскиот јазик и како падна одлуката да живеат тука. Добре дојдовте во Мамавизија. Во онаа кратка историја колку што постои Мамавизија, досега сме немале мајка странец. И навистина се радувам што денеска во нашата емисија ќе угостиме една мајка, хероина, која што веќе 15 години живее во Македонија, ни доаѓа од Филипините. Може би сте слушнале, може би сте прочитале нешто за незе, може би и не, но секако во Мамавизија ќе дознаете многу интересни работи за нејзиниот живот, како таа доаѓа од Филипините, поточно како на брод се запознава со Бојан од македонски брод и од брод таа љубов се раѓа и потоа живеат во македонски брод. Веќе неколку години живеат и во Скопје, се ќе ни раскаже со ред мајка на две прекрасни дечиња Кристи Рејчел Трајковски. Добре ни дојде во Мамавизија. Фала многу Бела. Фала многу што ми поканевте тука, мило ми е и супер. И денеска вистина ќе прекажеме ќе кажеме како дојдов во Македонија. Како дојдовте во Македонија? Вашата приказна е многу интересна. На самиот почеток морам да ве пофалам за македонскиот јазик кој што го зборувате одлично, секоја чест за тоа како сте успеале да го совладате нашиот мајчин јазик. Ајде со ред, бидејќи оваа емисија е за мајки. Спомена вие сте мајка на две дечиња, ќе ги поздравиме во оваа прилика Кристофер и Бјанка. Голем поздрав до голем поздрав, да, Кристофер и Бјанка. Ајде да започнеме. Кристофер е повозрасен, вашето прво дете. На колку години дознавте дека сте бремена? Кога беше тоа? Дали кога се запознавте со сопругот на првот или овде? Раскажете ни за вашата прва бременост. Значи, што рековте преска, значи јас се дојдов во Македонија, се поставме на брод и ми донесе во македонски брод. Така прекрасната. Значи, јас дојдов 2011 во Македонија и после тоа 2013 се роди Кристофер. И седевме во македонски брод 6 години и после кога почна Кристофер за прваче, ние сме одевме во Скопје. Е така. И Бјанка е од 2017. Значи две дечиња, сега и Кристофер е 12 години и Бјанка е 8 години. Второ оделење и шесто оделење. Тоа значи дека вашата прва бременност ја имате овде во Македонија, така? Во Македонија. Значи како дознавте дека сте бремена? Како се случи тој момент? Ние направиме свадбата во Прилеп. Во македонски брод тоа уште да раскажам како е дојдов во Македонија, ни Оро не знаев, ни јазикот не знаев, дојдов 15 јуни и свадбата ќе биде 30 јуни. За 15 дена, ама с нами, сопругот на Бојан, сестрата на Бојан, така? научи, исто така имам топло дојде од фамилијата на Бојан, свекор ми, свекрва ми и Гордана, значи колку е да не да чувствувам вистина, пошто уште вистина и сепак е тешко за едно странец да дојде, страха да дојде во Македонија без јазикот, без нич не знам како вашата култура, само запознавав Бојан. 4 години сме заедно на брод и викам кога така после тоа викаме ајде одиме во Македонија да се запознаваме и да направиме свадба. Сега кога направиме свадба што викам дека научив Оро така. И на свадбата, ако гледате на свадбата, јас морам да кажам дека пошто не се познавам никој,
запознавам само моја фамилија, значи со фамилијата на Бојан и само насмеена сум. Цело време само насмеена. И оро правам како што научев за 15 дена. За 15 да, за дена, 15 дена, ама не знаев дека свадбата тука е премногу да бирам изморена, тотално, пошто од играње, од музика треба да одам на маса да играм, значи не знаев тоа се. На Филипините ли се така? Не, мирно кај нас, така во Филипини е нашата свадба правиме инаку по друго, како американски, во така не е толку музика, ама тука забава, убаво, секако. Имате многу работи што е на пример за чевлите, да ставите пари и така и треба да како се викат да чукнат на вратата, колку пари треба да даваш, значи сака да земаш невестата. Не се дава така лесно невестата во Македонија. Така. Убаво, преубаво вистина. И имаме доста гости тогаш, ама прекрасно вистина. До сега чувам ова фустанчето. Ама што рековте преска, што прашате како знам дека времена сум се како ние сме се спремаме вистина, сакам да виде сме да времена. 2011, 2013, 2 години така чекавме исто така да имаме бебе и секако јас направив тест и супер. И така супер природно беше, си дојде Кристофер на овој Кристофер. А кажете ми, имавте ли слушнато за Македонија? Или кога ви кажа Македонија дека од Македонија Бојан, кога се запознавте, знаевте за нашата држава? Јас запознавам Македонија во Библија. Тоа е само таму. Ама општо не запознавам Македонија. Кога работев на брод, тогаш јас имав колегите што е од Македонија, ама само читав тоа од Библија. Од нив дознавте всушност дека постои земја Македонија. Сега вие се среќавате на брод, се заљубувате на брод со Бојан, а во која држава се случува тоа? Каде започнува, каде се запознавате? Ние сме бевме во Америка, во Америка тогаш беше. И така, и цело време пошо во на брод, а тоа е по секој договор по 1 година, ама са македонците по 6 месеци, а во филипинците ние сме по 11 месеци така. И секогаш кога ќе земиме нов, пошо како договор, секоја договор, различно брод ке одиш. И сега треба да се договориме, уште се пак е од 2007, уште пишуваме, немат Facebook, уште пишуваме каде ќе одиме на брод, кој брод, пошто имаме премногу бродови, речеме 12 брод, Принцес Крусес, така се викат фирмата на наше, и мора да се договориме со агенцијата да одиме заедно, така. И успешно, 4 години заедно шетавме се свет. Значи, премногу убаво. Не, уште исто така не знаев дека јас ќе видам многу места во светот, ама мислам дека тоа најубаво, затоа што зборувам со младите за сега. Младите треба да уџивате, треба да раџувате пред да се маџите, пошто кога се маџите толку готово, дома, бебе. Посебно кога ќе дојдат децата, ајде сега да се пренасочиме на тој момент. Каква бременост имавте со Кристофер? Паметите ли, со оглед на тоа што живеете во странска држава, бремена сте, тука сте на некој начин сама, немате никој од своите таму, тука вие само фамилија Бојан и неговата фамилија. Како се чувствувавте како бремена жена тогаш? Да, секако од почеток, јас, да ви кажам право, јас многу сум блиско со свекрва ми, пошто свекрва ми како јас така кажувам дека таа моја втора мајка. Така треба да се свекрви да направиме блиско, нормално, јас сум сама тука и секако комуникацирам со моите секој ден, имаме како Skype уште предкотно и времена нормално, тоа е тешко ради се сакам нешто јадење што нема постои тука во Македонија. Тоа е најтешкото. На пример сакам да јадам манго, на пример, не толку исто како тука во Македонија. Беше тешко, ама колку може се свекра ми цело време покрај мене и супругот и да најде што може да се да може да ми понуди, да. Ама успев. Исто така Кристофер беше 3 кила исто. И убаво. И плюс многу е убаво помина во болницата во плодност во Битола, многу прекрасни луѓето. Бременоста беше лесна? Бременоста е лесна. Породувањето дали беше лесно? Јас сум, како се вика, царски ресум. Така? Да, така мора да биде.
и јако не сакам, ама мора да биде, ама се е супер, се е супер. Се супер. Друго е кога мајката е ке чувствуваат кога за бременност најмногу. Кога е во болница, ако сите така насмејани, сите како се грижат за тебе, тоа е друго да чувствуваш дека нема да се грижи за ништо. Исто така сепак ако имат голем почит за тебе, тогаш знаеш дека детето ти, бебето ти е исто така е добро на тази ситуацијата. И така чувствував кога се породи во плодност во битола. Да. Одлично, драго ми е што слушам дека се било како што треба и сега одите дома со бебче. Какви се предизвиците на една мајка стране? Со оглед на тоа што вие тогаш предпоставувам не го знаете македонскиот јазик. Да. И добро, помина тоа 2 години, сепак кога дојде Кристофер, секако имате различно како чуваат бебето, како од старите, на пример од свекарба ми имат друг стил. Така, имаме друг стил наше. Например, на зима, вие од мајките тука, старите, да речеме, од како исто свекарба ми, секогаш се покријат, ајде, капата, чорапите, ова тука. Не, треба да пушти само, да биде гол. Така правам, значи, не многу да се покријат, не треба кебе, така. Ама многу ми е убаво, пошто свекарове ми имат големо почит дека не се мешат, секако кажуваат како е треба, секако уште сепак мајка и мајка, секако таа постара, јас да слушам исто така, ама исто така имаме, пошто јас чував мои внуци од сестра ми. Секако, ние сме, да ви кажам, Бела, во Филипини ние сме работиме дома. Значи, разликата во Македонија, да ви кажам право, ние сме од мали деца, например, 12 години јас веќе готвам. Мајка ми веќе имаме ред. Ние сме четворица, сестра ми и брат ми. Ние имаме дел кој ќе ми е чине денеска и утре и заутре ние сме такви. Уште децата се дел, децата се имаат обврска дома. Обврска дома, кој ќе фрли џубрето, кој ќе чистат масата. Ние сме споделиме. Не ова работата на мајките. Не това, ова е нула. Значи, татко ми ке стани со бајле, ке прави кафе за мајка ми, ајде сега ке пиеме кафе и после мајка ми ке прави доручек. Значи, после да јадиме заедно. Така е кај Филипините, така сме. Во Филипини многу сме се поближи со фамилијата. Одиме во црква секоја недела. Значи, одиме на шопинг заедно. Тоа е што горда сум да кажам, дека филипинците, на филипинците е така сме. Многу имаме многу меко срце имаме, ама ние сме поблиско сме многу со семејството. Тоа е приоритетно со семејството. И со децата така. Затоа мајка ми, знам секако, уште сепак е 4 деца и тешко за неја, ама со помош од сите деца, затоа сум сега горда. Ете го сега кажувам дека јас сум сега времена сум во другата земја, сега сум тука без јазик, без ништо, ама живеам. Значи значи без проблем, пошто така научив од мал. Ама исто така од брат ми, сестра ми, јако се мажени, се женит, и знаете што треба, дека не само мајки да работи дома. Тоа е двајцата оверски има. Не може само овај како тимска работа. Така тимска работа треба да биде семејството. И колку поголемо, толку полесно за сите. Нели секој ќе си има помалку задачи. Тоа значи дека сега Кристофер и Бјанка ги учите на тие навики. Да, тие веќе прават дома. Секогаш кога после јадеме, знае дека мора да стави во куњата, тоа никој нема. Кога треба да се, на пример, да среди масата, кога треба, например, јас готвам и тие сега ставит чините, сега да ставит прибори. Значи, се тоа од мали деца мора да научат, пошто тоа е не за нас, родители, тоа е за нив за понатаму. Ако јас, например, животот е кратко, ќе умрам утре, кој ќе чува вас? Викам цело време така. Ама ние сме поинаку во Филипините, правиме чотек. Кај нас нема така зборување. Ако ќе веднам вака и знае дека ќе земам веќе влечките или ова каешот, ајде сега, не сакаш, кога ќе слушат веќе ова металот од каешот, ајде мама, знаат веќе. Уште сепак е тешко. Имаме такви работи, ама уште сепак функционират. Ако и детето нема страв од родители,
не може тоа. Да, тоа е некој Посебно страхопочет. ова генерација. Така, да, новите посебно ова. генерации верувам Тешко. ако Од нашата генерација колку беше убаво, ние сме живееме во улица, се вратиме кога улицата, светлото во улица е ќе се полни, значи знаеме дека веќе 7 часот, тогаш дома сега ќе одиме. Да. А сега друго. Да, значи исто како и тука кај нас, тој детски џагор на улиците на Филипините го имало порано, веќе можеби го нема, исто како Да. и во Македонија. Така. Ајде да ни подраскажете малку околу бременоста на второто дете. Да. Дознавате, кога дознавате, на која возраст дознавате дека сте бремена втор пат, повторно и тоа е случајно или плански? Го планиравте второто дете, го сакавте или? Па после 4 години ја викам и супругот секако ние кажуваме дека ајде време сега за второто. Треба да има сестра или брат Кристофер. И така пробавме 3 пати и после успевме пред да одам во Филипини, треба да патувам до Филипини. Само моментално тогаш е само јас и Кристофер. Ке патуваме во Филипини и после ќе оди Бојан после 1 месец. И точно време ние сме да патуваме утре и викам дека јас сум не уште дојде како се вика? Циклус? Да. Не уште дојде циркус и кога правив тоа, ете го сум бремена. Значи бремена сум со второто и затоа е 2017 е Бјанка. Значи тоа дознавате кога сте таму? На Филипините? Не, уште во Македонија, пред да одиме. Затоа многу сум секако уште со магнет, со ова, со паунување. Знаеш како имаш 1 месец, така оди во болница да провериме дали се сигурно. И секако кога дојдов таму, малку сум страв секако уште сепак е до 2 месеци најтешко, најризично момент, плюс да патуваш, плюс куфери, плюс дете имаш, количка, значи тоа е малку по ризикно, ама да шеташ вака. Ама таму поминав со мајка ми, пошто таму седивме 5 месеци. Таму поминав со мајка ми дека таму најтешко е второто кај Бјанка. Најтешкото пошто многу повраќа, многу е. Ама добро дека се што јадам со барам јадење, пошто јас сум во Филипини, тогаш се джелбата исполни. Да, тогаш се што сте сакале ви било тука достапно. И мајка ми е тука. На тоа поднебје на кој што вие сте навикнати, на кое што нели сте растеле и таа храна ви треба, посебно кога сте биле бремена и кога стигнавте таму. Како сте ги израдувале со тоа што сте дошле дополнително со убавата вест дека сте бремена? Како изреагира? Супер, многу е, мајка ми е сигурно, секако многу е срекна, татко ми и секако цело време таму да чуват Кристофер, пошто 3 месеци јас многу се слошам така со повраќање и сакам само да спијам. Ама добро е, супер. И после дојде Бојан во Филипини, таму се поснавме, таму сетавме, уште одем на плажа, таму, пошто кај нас во Филипини е со автобуси само може да одиш на плажа. Имаме многу море, многу имаме плажи што може да уживаш, пошто уште кај нас е преубаво, вистина многу има работи што може да шеташ. Да, на вистина преубава природа, преубаво место. Природна и да. Кога сме веќе кај вашите, ме интересира како изреагираа вашите родители првиот момент кога им кажавте дека сте запознале странец, македонец и дека ќе живеете во некоја туѓа земја некаде далеку. Каква беше нивната реакција? Секако мајка ми и татко ми, да ви кажам право, тие не кои сакаме, например, јако да живеам во Аласка или да живеам во Африка или што каде ќе бидеш срекна, тие само голема поддршка ќе дават. Значи, нема врска од каде, ама ако си срекна тоа, секако реакција, секако е нормално тие се срекни и секако одма сака да се познават со Бојан и убаво заради сите во Филипини зборуваат англиски и да може да комуникацираат со Бојан. И исто така сега децата учат англиски, што е зборуваме англиски дома и македонски на школа. И така, многу лесно за нив исто така да комуникацираат. Убаво да знаат исто така дека знаат има дедо и баба и има Лоло и Лола. Така се викат на тагалог, на нашата јазик. Да, Лоло и Лола. Лола се дедо и баба. Да. И тие нормално исто така тие уште сепак деца, ама убаво да се познават пратучедите, полно има голем фамилија сме во Филипини. Затоа кога дојде исто така Бјанка и Кристофер во Филипини, многу уживаше, запознават
полно луѓе, полно роднини, што не запознават предкотно. Да. Како падна договорот да живеете во Македонија? Кога решивте со Бојан да основате фамилија, разговаравте за тоа или се знаеше од самиот старт дека вие ќе дојдете и ќе живеете во Македонија? Не баш уште сепак е планот во Македонија ќе седниме, ама уште викаме ајде да видиме што уште сепак за децата учат, почна веќе исто така кога 2013 ете го Кристофер почна на школа и после 2017 јас времена сум со Бјанка и плюс исто така Бјанка се роди прематура бебе. Јас се породива Бјанка и 7 месеци. Така, балку беше многу и напорно и стрес, значи скроз за колку е стрес, ама ете го, фала Богу, се во ред. Значи, мислам дека сите мајки имаме мака, вистина тоа, имаме многу ќе дојде колку мајките е поголема харабра од цел свет, да ти кажам. Значи тоа е колку проблеми да дојде, не знам како може да се сила, колку сила имавме. Ама ете го, помина веќе, сега Бјанка е 8 години и се е супер, да. Всушност, вие кога се вративте од Филипините, сте биле 5 месеци, 6 месеци бремена, да, така? Да, 5 месеци. И потоа се случува породувањето? Па, исто така, јас се размислам, можебе од многу щетавме, ама не баш тоа, можебе рече дека од годината. Од годината, така викат дека пошто јас патива прекламација. Прекламација е од стрес, од притисок. И кога имаш голем притисок, мора докторот одма да одлучи да земе бебето. Одма, немат мислење. Да, ради се многу неопходно било за плодот, претпоставувам. Да, ради се ако бебето може да замени или мајката. Затоа и рече одма треба ама од помош од доктори сите што е благодарност, значи успевме и 2 месеци Бјанка седеше во инкубатор. Значи тоа исто така помагаше многу, пошто јас поидов цело време на болница, нешто гледав нешто во YouTube што, значи кога зборува со детето и ако да слушат само гласот на мајката и ако внатре е во инкубатор, тоа чувствува дека да има сила повеќе. Не знаете колку и малечко е Бјанка, малечко како џаба. Уште главата формирано вака како овал и окото е скроз излезено, значи и раката вака само голема, значи скроз мала. И дојден дома и кила и 100. Значи како 1 кило кромит. Толку е малечко. И како може да држиш така да се тушира, да се тешко беше, многу тешко, ама што викам дека имаме Господ и исто така мајките треба да се храбраме и мислам дека тоа е причината за тоа се фала Господе се во ред. Да, до сега. Посакавте ли можеби да ја родите таму? Некогаш размислувавте ли дека можеби некој од децата можеше да се роди на Филипините или срекни сте што двете се родени? Не, добро е тука во Македонија. Јас од другата страна, Македонија е убаво за имаме убави болници и такви. Добри лекари. Да, добри лекари. Само кај нас и немаме како секој пат да одиш на контрола. Ако ќе одиш на држанство, на државна болница. Државно, добро, да. А премногу. Треба да чекаш многу. Да. Затоа сите луѓе тамо ќе одат на приватно. И приватно се плати. Да. Многу пари. И затоа кога е таму кај државна болница, колку е гужва, ние сме 100 милиони. Да. И секој пат да одиш по 600 денари, по 1000 и пака. А тука да имаш матичен доктор и после ти не треба да платиш за такви контрола, например, и плюс имате ова со лековите. Тоа е најмногу убаво во Македонија. Да, ви се допаѓа подобро е тука организиран системот тука кај нас повеќе ви се допаѓа во споредба со Филипините. Да, ама во Филипини уште сепак ако сачување, ако е ова сестрите, докторите, супер кај нас. Да кажам, сите
професионални сите, вистина учат, докторите. Значи тоа што сакам да исто така да споделам дека кај нас ако си болна и што кај седиш во болница ќе чувствуваш дека ти си дома скорост, пошто така каде ќе одиш толку имаме внимањето на пашентите. Да, значи секаде зборувам генерално. Да, ама секако што викам ако за парите друго е. Да. Така. Каде се породивте со Бјанка? За Бјанка тука во Мајка Тереса. Да. Во државна болница. Во државна болница и тука се породив и супер беше, фини е сите доктори и сите сестрите, фала Богу на сите. Исто така имаше Бјанка проблемот со окото, ради са кога прематура е бебето ставено со дишање, оксиџен, како се вика тоа. Да. И имаше проблем со окото, кога е многу тоа со машината, ќе може да има проблем со окото. Видот. Да. Сега тоа се викат РАОП, значи тоа може да се биде нема да гледат цел живот. И морат да видат инекција да стави. Така? Да, ама треба да потпишеме дека се согласувате како родители, ама знаеш како чувства дека треба да потпишаме, пошто ако не да биде успешно, ќе биде толку. Цел живот нема да гледат, нема да функционираат окото и се како мајка, како родитела и испадна светот. Да се јави докторот, треба да дојдете да потпишете, пошто треба да инекција да стави во окото на Бјанка. Толку готово. Да, ве става пред свршен чин. Значи што за дете се би направила една мајка и еден татко, нели родителите се би направиле. Да, ама добро. Малку на поведрите ми. Како ги добија имињата? Како го размислувавте тоа? Бојан е кога сме на брод, кога сака да се џали, да се жали? Не се џали. Кога на пример ќе ти кажам Беланче, манче. Да се мази? Не, да се, како се вика тоа? Да се сладка да правиш нешто. Како на пример Миланче. Да се умилкува? Кога правите ова името? Демонутив? Не. Добро. Кога на пример ќе се викаш ти Никан, ова бебето, на пример, ќе кажам Никанче. Ќе ставите че, како на галено. Галено, ете го галено. Галено, на пример, Бојан цело време пошто јас се викам Кристи, Кристофер, така ми прави. Океј, кога имаме бебе ќе викаме Кристофер. И кога Бјанка, пошто викам дека добро, Кристофер е Кристе исто, ајде да размислиме за Бјанка. За Б. Буквата Б да биде на него. Добро, Бјанка. Ама две име има. Кристофер е Кристофер Вилјам, ама Бјанка е Бјанка Исабел, а јас сум Кристи Рейчел. Значи кај во Филипини имаме две име сега. Затоа викам кога одиме таму за потпишаме за ова избодот, вика дали сакате да ставите уште едно име? Не мора. Речем многу е долго. Значи вашето име е Кристи Рейчел. Кристи Рейчел Магно Трајковски, да. Да, лесно го прифативте презимето на сопругот? Да. Само кај Филипините ние сме ако ќе следиме ова со К, ќе имаме голем проблем во Филипини, пошто Филипини повукпа треба да биде исто. Сега не прифатив тоа дека треба да бидам Трајковска и затоа јас сум Трајковски. Ама мислам тука во Македонија нема проблем дали ќе следиш со К или дали ќе со К. Нема, има многу. Или сакаш да земеш од твој преземе од кога си така, ама зема Трајковските и ама со Магно, пошто морам да видам така во Филипини имаме средно име. Значи ова весто треба да ставам. Затоа децата е село име Кристофер Вилјам Магно Трајковски. Магно. Значи средното име ви е Магно, да знаеме за подписот, да го запазиме и тој момент да ви испочитуваме како што треба. Споменавте дека кога Кристофер требаше да се запише прво оделение, се преселивте во Скопје со цел да има подобри можности по голем град. Дали како мајка, пред да преминеме на тоа подетелно, сакав да ве прашам колку како мајка, како родител, се соочувавте со некакви
предизвици, еве да не ги наречам проблеми, да не биде грубо, со некакви предизвици додека се тие мали. Имате ли некакви, да речеме, непријатни ситуации со оглед на тоа што сте мајка странец, одењето на родителска соочувањето со одење на лекар, незнаење добро да се објасни некој поим, одење во продавница, во училиште, запишување. Имавте ли некогаш некаков проблем? Јас, да ви кажам право, кога тоа моментот немам проблем. Првото, не знам, јас сум тип како секогаш сакам да знам што е работ. Например, ако првото се како научи, првото е буквите. Буквите ова сирилици. Мора да учам, ради знам дека понатаму ова многу ми треба и исто така ќе одам во пазар да пазарам, имам можност да гледа дека јас сум странска и можебе не знаеме, можебе ќе направит нешто, ама ако зборам македонски, друго. Јас сум македонка, јас сум сме за заедно. Ама и ги разбирате? Разбираме. Попус да ми да. Значи, друго. Добре, попус, чим сте научиле, тоа е супер. Научи, јас тој колку пари, попус малку. Значи, тие научив бака кога одам во базарот, во Зелен пазар, значи кога пазарам тамо и кај тафталиче, многу убаво да комуницира со луѓето. Јас многу сакам да се комуницирам со луѓето. Затоа можеби немам проблем тогаш. И ако документите, да не да прашате за документите за кога апликацирам за држанство, имам еден куп документите. За возачката, јас треба да одам тамо во МВР. Значи се тоа направив. Значи без проблем, пошто јас сум тип што многу сакам да прашувам, да знам точно што треба да правам. Ако и знаеш јазикот, тогаш нема да имаш проблем. Да. Можеби има нешто зборови што нема, например, ако граматика изгрешив, значи не толку користам ги го ова, ама уште сепак разбирам што зборуваме. Исто така, например, ако само многу е длабоко, например, во црква, да зборуваат од Библија, тоа не разбирам, пошто ептене е длабоко зборови. Добро. Ама за муабетот, за генерално, за така за секој ден гледате вести, гледам вести, се изненадам дека читате и кирилица, пишувам кирилица. Тоа, ако прашувате за предходно проблеми, не, ама сега да, например, Кристофер е 6-то оделење, има многу учење, историја, природни науки. Тоа не знам, тоа е многу длабоко зборови, затоа одека и татко ти. Не. Тоа е, тоа што не се знае, не се знае. Има многу зборови, има многу што не разбирам, ама убаво исто така историјата на Македонија учев. Ради се него. Да, со него морам да прашувам научите. тоа кога има тест нешто. Да. И со него всушност научивте многу и за Македонија, но претпоставувам дека тука си наставниците кои што помагаат. Да, помагаат, многу помагаат. Дека го разбираат тоа, затоа што многу помагаат и тоа е што е вистина благодарност со школото и многу помагаат. Секако уште сепак, значи Кристофер е пола македонец, уште сепак тука цел живот живеат. Јако е тој пола крв е филипинец, ама уште сепак тука живееме, значи дома си зборувате на кој јазик? Англиски. На англиски зборувате. Дома зборувам англиски и на школа е македонски. Бјанка е за почеток тешко, ради са децата е направит мешано, например, ке кажат нешто македонски, ама зборот е после англиски, ке мешат. Да, ама нормално тоа. Ама децата е како памук. Тие повеќе јазик да научит, тие ќе обсервираат тоа, повеќе да учат од мал, поместо од сега. Ние сме Да. Потешко е ние. За се едно децата многу полесно учат. Да, полесно. Сакав да ве прашам, имате македонско државјанство сега, така? Имам, имам восачка, имам македонско државјанство, имам македонска пасош. Значи, јас сум македонка веќе. Одлично. Јас сум веќе, да. Знам дека ја сакате Македонија, тоа сум го почувствувала низ интервјуата кои што сум ги гледала претходно, што сум читала за вас. Колку дома ја негувате традицијата и македонска, и таа вашата домашната од Филипини, на кој начин, бидејќи и филипинците се, нели, христијани, вие всушност сте христијани од католичка црква. Колку таа религија, како е дома ја негувате, како ја пренесувате на вашите деца? Например, најпрвото е да веруваат на Исус. Тоа е најпрвото. Децата научат од мал да треба да молит пред спиење, пред да јади. Например, треба за благодарност, па денеска Господ
Jesus. Фала многу за деска и Бјанка вака со и Кристофер пред спење. Многу ми сакам тоа да научи тие дека постои Исус. Значи тоа сакам да тие да научи како расти исто така. И одиме во црква, фалиме свече, значи тоа децата треба. Одите во католичка или одите во тоа ме интересира, на кој начин ги Да. Па ние сме пошто тие се крстено од ортодокс, од вашето, ама значи, уште се крстени. Да. Тие се крстени. А вие сте венчани во црква? Да. Исто. Во православната црква да. сте венчани со поп. На поп, да. Добро. И мислам дека и децата сакам исто така тие пошто тука во Македонија имате како избор, така дека децата ќе одлучи за понатаму дали сака да биде венчан, дали сака да крстав да направи. Дали сака да имаат, дали сака да бидат крстени. Крстени. Ама кај нас во Филипини само една година веќе крстиме. Значи така е кај нас. Ама секако уште сепак не сакам да се Јас сум уште сепак во Македонија, ама јас сакам децата да научи дека кога посебно кога многу ме е мило кога Кристофер има тест на пример и тој ќе молит на Господ дека се надевам да ми помагаш вака ова. Да. Многу ме е мило дека веруваат. Да. Тоа е најмногу сакам дека веруваат на Господ и секој тешко момент треба да молит, да барат помош. И така, секој ден, вака, учиме само и да треба да благодарност што имаме јадење, што имаме дом, што имаш кревет, имаш за спиење, имаш дом. Значи тоа се тие научи треба да кажат на Господ дека благодарни за тоа. И затоа така учиме во дома. Да. Исто така имаме традиции што имаме во Филипини, што на пример кога е роден ден, мора да славиме со нешто долго и свекрва ми научи тоа што е на пример треба да славиме што било на има на јадење на маса, ама мора да имат нешто долго. На пример, нудли, спагети, значи што друго за долг живот. Традиција тоа во Филипини. Сега свекрва ми веќе научи за тоа. Секој пат кога нешто слава или нешто роден ден, таа ќе готви спагети. Мамо спагети. Си знаете да го така почитува. Така научи веќе, да. Вапцате јајца, дали ги имате и тие традиции, дали ги негувате и тие традиции кои што ги има и обичаи овде на ова поднебје? Па да, имаме многу интересно тоа што имате традиција кога пред да се породи свекрва им ставише јајцата тука и треба да скрше до доли да биде полесно за породење. Ја викам и водата да тури тоа. Значи многу имате традиции, многу е убаво, интересно, а зошто да не направам убаво? Ама исто така кај нас имаме многу исто така на вечер така што не смее да направиш вака. Многу од традиции од баби и дедоци, така? Да. Ама секако не е лошо да правиме уште. Не е лошо и зошто па да не ги правиме сите? Или и вашите и заеднички да се кога веќе едно семејство е дели различно, поинаку убаво е да се негува и таа култура и традиција. Какви дечиња се Кристофер и Бјанка? Како би ги опишале? Дали се немирни, мирни? Какви деца се? Секако од почеток Кристофер од прва чев така, уште сепак е машко, најмашко. Трчање ова, ке ми се јави учителката, може да дојдете тука, така, ама има група, многу трчат, ама сега мирно. Мирно и воспитано и секако нормално цело време само така учиме како треба да има почит за старите. Например, тие научат исто така, например, ке одиме автобус, сакам тие да учат такви работи, да автобус кога има некој стар, да станиш, мора да станиш и да даваш столицата за некој стар од тебе. И не да треба секогаш да имате почит, например во лифтот, во скалите, дали сакате помош, така научи. Поздрав, предпоставувам да се поздравуваме. Например, ке шетаме во кај, например, ке гледат нешто ова хартија што фрлено џубре, тие ке мислат, мама, и ти ми викаш дека не смее да фрлеме во, ама зошто ова? Ја викам цело време се како не исти луѓето си, не сите исти. Значи ние сме исто така има некои
лоши, има некои добри. Пошто јако кај нас, јако е бомбоните, хартијата од бомбоните, ако нема да најдеш џубре, да ставиш во джеб и тамо во дома ќе фрлиш. Така учим дома. Да, се уште има, некако е поместено за разлика од порано, но се уште треба тука да се работи на таа општа култура на фрлање џубре. И тие ми прашуваат зашто имат многу ова во центар, знаеш, како има сртано нешто. Да, ишкртано, така. Вандализм, значи тоа исто така како, мама, зашто ти е... Има многу прашуваат децата, многу ми исто така мило за тоа, пошто прашуваат работи што е сварно не знам како да објаснам, например. Да. И има некои деца што не веруваат на Исус. Извини за вака, ама има некои кажуваат, например, на децата, не постои. Како можам да објаснам това? Да. На некои работи на децата не може да им се... Не може, ама не можам да туркам, ова не мојот деца, ова мои деца. И затоа цело време зборувам со децата. Ова што учиме дома, тоа ќе биде. Не треба да се мешаш со другите, ако тие не веруваат, не веруваат. Например, од кога болни децата тука, во Македонија тоа е само што зборуваме за здравјето, за докторите така. Кога тука е болни децата, многу е често гледам малку настина, малку кашлање, одма антибиотик давате. А тоа во Филипини кај нас не правиме така. Бјанка и Кристофер, фала Богу, од кога се роди, не давам антибиотик до сега. Дај Боже да остане така. Што така, давам? Природни работи. Ние сме во Филипини научевме, имаме настинка, кашлање, масажа само. Тоа што правиме. Значи тоа научи децата. И супругот сега, без масажа, топло масло и ментол, да масирам цело тело, главата вака и утре готово, оди на школа. Чао. Еве, Кристи, од вас и некој лек ќе научиме. Значи, да. Кристофер имаше многу гној, како се вика? Гнојна ангина? Да, цело време кога прваче, второче и не дава антибиотик. И јако, знаеш колку биде големо, а јас само гаргам со сол, после без антибиотик, ќе помин или спреј, и масажа, инхалација, толку. Ама антибиотик, јас сум против за тоа. Ке каже таматичен доктор, кога ќе видиш ова е листа, крвна слика, немат антибиотик, знае дека против сум со антибиотик. Од старт, да. Какви пријателства имате стекнати и вашите дечиња? Како дечињата, другите деца, реагираат на нив? Со оглед на тоа што ете имаат мајка која што е странец, дали некогаш тие имале некакви предизвици, ве се пожалиле некогаш за нешто или напротив прифатиле? Сега за децата поголеми, за Кристофер например, исто така има деца што е како нема да во улица. Знаат да го закачнат? Знаат кога ти си од Кина, така ова. И цело време кажувам само игнорирај тоа, само ова е децата овај што не гледат во друга земја и само видат вака и одма знае дека кинески. Уште сепак викам дека ти си пола-пола, да знаеш. Например, исто едно проблемот, например, кога 404 оделење, четврто оделење, јас носам јадење, имав проблем за тоа, ради са Кристофер е научит со ориз да јади. Ориз. Поместо да јадит бурек, ова што јадите и нешто лепчиња, ама тој сакат ориз. Сега се како сите дечина е вака со како само да јади сандвич, а тој со вилушка да носи на школа, пошто така научиме во Филипини. Кај нас ние сите имаме кантина, така сите јадеме, пошто кај нас Бела од Сабајле ние сме јадеме голем доручек. Ние веруваме дека голем доручек е најпрвата оброк во делнот е најубитно, најважно. Затоа што јадите ручек, јадиме доручек. Месо, манџа, ова, ориз. 7 сабајле ние саедеме сите фамилијата, јадиме пред да одиме на работа, пред да одиме на школа. Така, и плюс мајка ми ќе ставит на ланчбокс, ова, да носиме на школа, и исто ориз. Тока ќе ручеме тамо 12 часот, затоа кога дојде супругот, нешто смешно само да кажам, кога дојде супругот и јас викам дека ајде стани. Колку е часот? 7 часот. Ама моја фамилија чекат. Кристи, 7 часот сабајле. И после кога ајде стани, кога тој пошто една соба така, кога
кога излезе од собата, сите во терпесарија, добро утро, Бојан, сите намо, со месо, со ова, Добре, чекам и тој уče не миено на лицата, така, ке јадеме, да, ке јадеме, седи тука и чути и јаде. Така треба. Тоа си е, така си е редот. Така е да, редот. Ние јадеме доручокот е 6 пати во Филипини, 6 пати јадеме секој ден. Овомесно. помалку, но се Доручек се јаде. најмногу 7 часот и после 12 часот и после имаме уџинка 3 часот и после вечера имаме 6 и по 7 часот и после предспиење. Значи така прави. Ама затоа изгледате вака убаво Да. и витко сите затоа што Зеленчук внимавате на јадеме исхраната. повеќе со. Зеленчукот Да, е многу. зеленчук, И морска. тоа ми беше едно од прашањата, колку тоа тука ви представува. Претпоставувам не представува пречка затоа што веќе се има тука кај нас во однос на исхраната. Поднебието таму и поднебието тука е различно. И за вашите деца, сега претпоставувам вие сакате да ги научите на тој начин на исхрана, затоа што Да. го сметате за поздрав. Па, јас смешам, да ви кажам право, исто јаде децата македонска храна, секако свекарма ми готви дома, мусах, Да. манџа, това се јадеме, гравче, тавче, се јадеме това, ама секако понекогаш јас исто така да готвам филипинско и да мешаме заедно. И децата јаде. Мора да јаде. Што ви се допадна најмногу еве во овие 15 години живот во Македонија? Знам дека многу шетате, ви се допаѓа сите места низ нашата држава. Мислам дека видовте се. Успеавте да Да. видите се од оние туристички места, убави Да. природи, затоа што навистина Македонија е убава, ќе се Убаво е согласите со Македонија. ова. Јас нема да Да. се крием тоа, убаво е Македонија. Ако ке ми прашате дали сакам да одам некаде, во Македонија ќе седам, пошто вистина тука е убаво и мирно. Што ви се луѓе- допаѓа најмногу од Македонија? Мирно. Тоа е што сакам. Си надевам да се продолжи да биде мирно до сега. Уште сепак ќе почнеме со нешто, ама мирно. И мала земјата. Тоа Моја тешко е. земја е Quezon City се викат. Само моја земја. Капитал во Филипини се викат Манила. Да. Има многу градови, исто како во Скопје има Карпош населба. Населби, така, да. исто во Манила има многу населба. Ова Манила и јас сум во Quezon City, само Quezon City населба е 4 милиони. Сега колку имаме населби во Манила, размисли? Значи само моја населба е 4 милиони. Ете го, јас живеам сега во Карпош, не знам колку има во Карпош, ама уште сепак мислам дека, да ви кажам право, сега после короната што се случува со се, сакаме само на мирно место. Мало место, што е само природно. А кој за каков шок ви било кога Шок сте во за почеток. Македонски Брод? Да, за почеток јас сум шок. Сакам да се вратам дома. Ради се уште сепак јас живеам во Филипини, во Манила, кога ќе видите како Њу Јорк таму. Зградите до колку високи, значи ептен за шетање, молови, трговски центари имаме што не може да шета с 3 сати ради се колку огромно. Да. Значи кога дојдов, уште сепак кога дојдов во Македонија, ова најпрвото аеродром имавте. Како една кутија, една дома. Ја викам, чекај малку, дали јас вистина сум тука? Викам, Бојан, дали вистина сум тука? Дава аеродром, да, и после поминавме преку Велес, знаеш, таму е само планина. Леле, тоа е Македонија, не гледам ни, пошто не поминавме кај Скопје, барем да гледаме некои зградови, па поминавме кај Велес, што е скроз е планина. И викам, леле, Има ли тука луѓе си? Има ли луѓе тука? И дојдовме во Прилеп, поминавме во Прилеп, ова беше пиво фест, ајде луѓето скара, ова плескавица, викам дека, интересно. И после кога дојдовме Македонски Брод, ама убаво, Бојан, свекор ми ми даде поклон за нас, една голема куќа, многу е убаво, што е ептен во највисок дел во Македонски Брод и сел Македонски Брод може да гледа. Пре убаво и ние сме направиме стил, на како американски стил. Значи не како генерално како се соврати, не, направиме како е селта едно, куња, терпесарија, невната, одворено. Така правиме и балкон и многу убаво да пиеш кафе и сел македонски Да гледа. уживаш, да. Да уживаш. И, значи, размис да 2 години, кога седе во Македонски Брод, беше ми е доседно, пошто само питици, планина да гледам, така. Джал ми, фатив джал, Ви не достига. Да, ја викам, не можам да верувам дека, пошто уште сепак јас живеам во некој со гужва, со ова. Ама кога ке размиш, кога почна да имам бебе со Кристофер,
полека се допаѓам како животот тамо и плюс колку многу се ептен македонски број да е преубаво местото да ви кажам. И луѓето се многу, мислам и во Македонија сме топли, топол народ и верувам дека добро сте прифатени. Преубаво, значи многу немам коментар за тоа. Значи викам дека научи веќе. Сега ќе ми прашате сега моментот, сакам да живеам во Македонија, пошто мирно местото. И исто така кога јас да спомнам само кога јас во македонски брод, кога бев во Бремена кај Кристофер и немам ништо да направам собирав децата во македонски брод. 30 деца собира во македонски брод да направи представа. И направи представа, се полнивме македонска култура, домна култура во македонски брод, глумат децата. И ги учевте на вашата традиција? Не, на македонски има прекасни како прекасни, како ова што прекасни на децата, јас направив на преводот на македонски и тие се глумише. Од Филипини приказни? Не од Филипини. Ова е како Beauty and the Beast, на пример, ова така познати приказни. И преводивме на македонски и после само научив децата како да глумат и прекрасно направи. Вие всушност сте се вклопиле во општеството затоа што и вие сте таков човек што многу сакам да споделам, многу да споделам и да се кој дојде децата треба да вешбаме, сега колку вешбаме, ама интересно децата во македонски брод полно талентарини, многу сакаат да учат, сакаат да значи многу интересираат за такви работи и представи. И носи во Кичево, исто така таму направивме представа, полно е исто така и сената. Значи имате ли некоја песна македонска што ви се допаѓа? Да, македонско девојче е нормално, тоа е слушаме, може ли? Може? Чекај, како беше тоа? Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има овој вели свет поубаво девојче од Македонче? Браво, Кристи, благодарам. Слободен вечер. Благодарам многу. Уште за самиот крај. Некаде прочитав дека во Филипини кошарката се смета за религија. Да. Дали можеби вашите деца ќе ги усмерите во таа насока? Што посакувате за вашите деца? Имаат ли некакви афинитети и желби? Каква е вашата визија за Кристофер и за Бјанка? За спортот? За спорт, за живот, воопшто. Какви се да вашите ви кажам желби? право, не сакаме, пробавме се спорт за Кристофер, секако почеток, ама уште сепак не може да туркаме децата што сакат. Например, играше тенис 4 години, многу тој добар тенис играт. И сега одише на пливањето, многу убаво пливат. И сега одит на фудбал. Сега секако уште сепак деца, знаеш, плюс со контра на играњето, тоа е најлошото, пошто имат секако треба да се балансираме. Значи, одит на фудбал и понекогаш тој има дел дека ајде сакам да одам дома, пошто сака да играат со видео игри. Видео игри. Да. Ама уште сепак јас сум срекна ради тој немат се интересира за социјална мрежа. Фала Богу. Баш социјална мрежа, Facebook, Instagram, тоа работи. Тоа забранувате? Не забранувам, ама тој немат интерес. Сакат само игра. Само сакат да играат Fortnite. Бјанка е многу сакат музика, многу сакат да играат. Таа е балеринка, многу сакат да играат хип-хоп, балерина и многу од луѓето пред луѓето може да играат без да биде страм. Не е страм. Да. А Кристофер е друго, исто така Кристофер исто сега учат програмирање, носиме во кисела вода и убаво е школото. Значи тоа е 2 пати понеделно, е супер. Да. Значи само да бидат без се фатен децата, да не да бидат склупено фокусирано со едно и да бидат среќни, тоа е најважно. За крај, една реченица, една порака до сите мајки кои што се од странство, а живеат во Македонија. Имате ли една порака за нив? Да, пораката е секако да биде храбра, значи имаме 220-250 филипинци тука, мајки зборувам, мајки. Значи имаме секако нормално имам направива комјунити, имаме комјунити во Македонија. Секој пат, секој населба, секоја градови во Македонија има филипинци. Секако нормално нема да има
нема да има проблем. Првото, од карактерот на македонците уште сепак не запознава толку како ние сме, што викам, дека ние сме топло, многу меко срце имаме. Вака да зборувате нешто лошо за нас, филипинците, ова ќе фатам една година. А вие македонците да зборуват нешто и после 5 минути заборај дека што зборувате. Затоа, да биде само харабра мајките. Значи, се што треба да се одличите, мора секогаш да биде заедно со сопругови, и со така не да кажете се. Секогаш. Тоа е фатањата, дека не треба да кажеш се, секако треба да имаш почит за себе, не толку да работите, ама да работите попаметни. Значи, мислам дека како work harder but smart. Значи, тоа е, мора да научите исто така да учите културната во Македонијата, да не да многу да се стави во срцето што кога има нешто тоа што викам дека многу зборуваат лоши работи и после ќе се борават, пошто за нив со вас е не ова намирно, не намирно правит. Ама кај нас е тешко, ама така научи веќе. Секогаш правам совет на филипинците тука. Има некој ќе се јави, имам проблем со сопругот. Добро, смири се, така и друг ден, добри сме сега. Ќе помине. Се ќе помине. Да. Кристи, многу ми е драго што ја прифативте поканата. Навистина сум среќна што сте среќна во Македонија. Посакувам сите желби да ви станат реалност и се надевам дека и во некоја друга прилика повторно ќе ни бидете гостинка во Слободен печат. Благодарам. Фала многу, Бела. Фала многу исто така на Слободен печат за поканата. Мило ми е прекажава ова што е прекасната на Филипинка во Македонија. И така, и се надевам да се видиме пак. Се надевам и јас дека ќе се видиме пак, а вас почитувани ќе ви се заблагодарам што погледнавте уште една мама визија, ќе ве охрабрам доколку сметате дека вашата приказна за мајка заслужува внимание за јавноста, слободно побарајте не, исконтактирајте не и дојдете да бидете дел од оваа прекрасна емисија. Ви благодарам за вниманието.